Добар ден на сите. Денеска сме овде на локалитет Студена вода во село Доброшане. Како што знаете, веќе од почетокот на месец март започнавме зелена акција или садење на нови садници на територија на целата општина во соработка со јавното предпријатие Чистота и зеленило. Од нашиот град и секако невладени активисти во градот, целта е да пошумиме што поголем број на површини, садиме и четинари, но и листопадни дрвја, кои што предходно општината во постапка за јавна набавка обезбеди поголем број на листопадни квалитетни садници, кои што ќе ги користиме и за разубавување на централното градско подрачје, но и во централното градско подрачје. Сакаме да излеземе и во населбите, да стигнеме во сите места. Ги повикувам граѓаните да се вклучат во оваа акција, особено представниците на местните заедници и урбаните заедници, со цел да во овие два месеци кои што следуваат засадиме што поголем број на такви садници. Имаме на располагање квалитетни садници и во нашиот расадник кој што е собственост на јавно предпријатие Чистота и зеленило, и секако и квалитетни садници кои што се набавени предходно од општината. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите вработени во јавното предпријатие, на вршителот на должност директор во јавното предпријатие Чистота и зеленило и на сите активисти кои што ќе се вклучат. Сакаме да направиме кампања во овие два месеци да постигнеме максимален број на засадени нови зелени површини во градот.